C'est ça que je devais partager en tout cas. Ова е една редка книга, погледало од Кирил Печиновиќ, печатена на 1816 година, во Буди. Книга сија, зовома ја огледало, оваа книга, наречена огледало, описа сија ради потреби и ползувања, се напиша заради потребите и ползата, препростејшим и некнижним јазиком болгарским долнија мизија, на прост и некнижен болгарски јазик на долна мизија. Тоа е првата книга, печатена на народен јазик. Който в потенција се превръща в македонски. Да.